Со голем број активности и пригодни манифестации, Крива Паланка во четвртокот се вклучи во одбележувањето на Денот на Европа, кој се прославуваше ширум стариот континент. Всушност, на 9 мај Европа празнува два значајни настана. Шумановата декларација од 1950 година, која се смета за основата на денешната Европска Унија, како и Денот на победата против фашизмот од 1945 година. Република Македонија веќе неколку години е кандидат за членство во Европското семејство на народи и подготвено чека да ги почне преговорите за прием. Воедно Унијата ужива висока доверба кај македонските граѓани, што недвојбено укажува на тоа дека интеграцијата во ЕУ е целта кон која се стремат сите од ова тло. Нашата општина пак од пред некое време, по приемот на Бугарија во организацијата, е една од портите кон Унијата. Затоа и не чуди одлуката токму во Крива Паланка да биде отворена EU Info точка, место каде што граѓаните ќе имаат можност да ги добиваат сите информации кои што се однесуваат на Европската Унија. Отворањето на ова информативно картче во рамките на Општинскиот центар за услуги, инаку 12-то поред во државата, прочем беше и првиот настан од богатата програма за одбележување на 9 мај. Разбирливо, во име на општината на промоцијата присуствуваше градоначалникот Арсенчо Алексовски, додека Унијата ја представуваше бугарскиот амбасадор во Република Македонија Иван Петков. И двајцата изразија задоволство од продлабочувањето на добрососедските односи, овој пат по повод празникот на Европа. Ова е на некој начин доближување на обичниот граѓанин до активностите на Европската Унија, до активностите на Европското семејство, така да сите луѓе ќе можат, кои се заинтересирани да одека да дојдат, да бидат информирани кои се активностите на Европската комисија, што е тоа да го добијат во печатена и во устна форма. Така да, на некој начин би можеле да кажеме дека ова е едно доближување, еден чекор или како ние кривопаланчани што сакаме да кажеме дека Крива Паланка е источна порта кон Европа, така да се доближуваме на некој начин кој тоа. Идват нови времена, треба да се на ново ниво. И този центар много ще помогне на тези хора, които искат да разберат какво е Уния, какви са отговорности, какви са задължения, какви са правата, да го направят. Така че аз съм изключително радостен, че от името на Европейската Уния мога да присъствам днес на това, да ви уверя, че от страна на българската амбасада в Скопие имате един приятел. По ова представниците на општинската власт заедно со гостите се упатија на чествувањето на патронатот на ученичкиот дом Боро Менков, а по краткиот прием во интернатот точно напладне пристигнаа во централното градско подрачје, каде што беше планирана главната прослава на значајниот датум. Плоштадот и градскиот парк веќе беа окупирани од учесниците во манифестацијата, а не беше мал бројот и на обични граѓани кои љубопитството ги довело на настанот. Самиот европски хепенинг беше замислен како можност за запознавање со Унијата и со дел од нејзините земји членки, но и место за забава и уживање во сето она кое што кривопаланечката иднина, дечињата и младите од градот го знаат и умеат. Пред гостите, првите луѓе на локалната власт и пред своите сограѓани се представија најмладите од градинките, учениците од основните и од средното општинско училиште, талентираните уметници од музичките и ликовните школи и многу други. Едни цртаа на асфалт, други сликаа во прекрасниот амбиент на паркот, додека главната сцена беше резервирана за песна и за игра. За пољубопитните пак основци и средношколци имаа и штандови, на кои нуде интересни информации и промотивен материјал за Европската Унија и 4 земји членки – Полска, Романија, Белгија и Бугарија, држави во кои Крива Паланка има братски градови. Ви пренесуваме само дел од атмосферата, додека во целост, случувањата по повод 9 мај ќе можете да ги проследите во следното издание на нашата емисија Пулсот на градот. Како се викаш? Петар. Кажи ми по кој повод сте вие денеска тука? Што е денеска? Ден на Европа. Ајде, ако може да ни се представиш ти? Добар ден, јас сум Камелија Алексовска и денеска овој ден е на Европската Унија и денеска ние цртаме. Јас сум пето оделение, учам во училиштето Јаким Крчевски. Значи 9 мај е денот на Европа и вие по тој повод цртате. Да. Што нацртавте вие со другарки? Па ние сега го цртаме знамето на Европската Унија. Знаеш ли колку звезди има и што представуваат тие? Да, знамето на Европската Унија има 12 звезди, тие представуваат символ на совршенство и на единство. Јас сум Мирела Велковска, Марија Божевска. Кој оделение сте вие во кој училиште учите? 8 оделение во училиштето Јоаким Крчевски. Што правите вие денеска по повод денот на Европа? Денес имаме презентација. Која земја? За земјата Полска. Александар Давидовски. Ангела Стаменковска. Која оделение сте? 8 оделение.
Ja, Kim Krčevski, da. Која земја вие денес ќе ни представите? Белгија. Јас сум Младен Шкрбиć, Која година? 7 оделение. Моделение во кој училиште? Илинден. Кој ден е денес, кој повод сте вие тука? По денот на Европа 9 мај. Која земја представувате на вашиот штаб? Ние представуваме земјата Романија. Јас сум Адријана Митовска. Кој оделение си? Седмо оделение, учам во основното училиште Илинден. Ти знаеме веќе, тука сме околу денот на Европа. Вие сте задолжени да ја презентирате која земја? Бугарија. Јас сум Филип Величковски Кој оделение? од 8 оделение. Ти му помагаш, ти си? Ја Никола Трајковски. Исто 8 оделение. Да. Ученик. Цртате по повод денот на Европа, што символизира твојата слика? Оваа слика представува комбинација на знамењата на Европската унија и нашето македонско знаме. Колку време го создаваш ова? Па од прилика 2 часа. 2 часа. Не е готово се уште, што мислиш да додадеш? Па може да се нацртат како границите на Република Македонија. Се на се ти беше ли интересно денес? Секако. Се забавуваше? Да. Шаренилото од бои во комбинација со пријатни звуци никого не остави рамнодушен, а најмалку првиот човек на градот, Арсенчо Алексовски, кој им се заблагодари на своите сограѓани што уште еднаш ја представија општината во вистинско светло. Мислам дека целата оваа манифестација и сето ова го направивме во еден убав амбиент. Целата оваа манифестација ни збогати и присуството на амбасадорот на Република Бугарија господинот Иван Петков, кој присуствуваше на сите настани, присуствуваше во ученичкиот дом Боро Менков при потпишувањето на меморандумот за соработка помеѓу ученичките домови од Република Македонија и од Република Бугарија, исто така на градскиот хепенинг. Ќе посетуваме овие на некој начин забави за учениците кои беа приредени по повод Денот на Европа. Присуствувавме на културната манифестација која беше организирана, така да еве направивме и за нас и за сите граѓани на Крива Паланка еден убав ден. Сето она што ни следува како земја аспирант членка во Европската унија е на некој начин добредојдено и јас како што кажав, ние како општина и како локална самоуправа ќе направиме се од нас за да придонесеме кон приближувањето кон Европската унија. Презентацијата на својата општина пред гостинот Алексовски ја заврши на местото каде ги носи сите видни посетители, градскиот музеј. Директорот на установата и вработените се пофалија со експонатите и ги раскажаа приказните од богатата македонска историја и именатото на Крива Паланка. Затоа не чуди што на крајот на денот, бугарскиот амбасадор, импресиониран од виденото и слушнатото, се заблагодари за гостопримството и порача дека не е далеку денот кога заедно ќе го славиме 9 мај, како рамноправни членови на Европското семејство. Се чувствував прекрасно. Искам да благодаря специјално на градоначалника Арсенчо Алексовски за гостоприемството, на всички колеги. Един прекрасен ден, много хубав празник. Това е символ на бъдещето. Символ на това, че Република Македонија се стреми към Европейската унија. Република България подкрепя този стремеж. Готови сме да споделим нашия опит и желаем всичко най-добро на всички хора от Крива Паланка и от Република Македонија. Се нас е кривопаланчани уште еднаш се представија во вистинско светло и докажаа дека како и преостанатиот дел од Македонија се достојни на вредностите на Унијата. Инаку со бројни манифестации 9 мај беше одбележан ширум републиката во организација на владата, Канцеларијата на Европската унија и на амбасадите и членките на ЕУ. Воедно со пригодни свечености се чествуваше и денот на победата над фашизмот. На крајот, уште еднаш да повториме дека одбележувањето на 9 мај во Крива Паланка интегрално со сите настани и манифестации во целост ке можете да го погледнете во следното издание на нашата емисија Пулсот на градот.